Доаѓањето на есента и зимата ја зголемува зачестеноста на вирусните инфекции, вклучувајќи грип, настинка и други респираторни болести. Повеќе време поминуваме во затворени простории, кои помалку се проветруваат, што го олеснува ширењето на вирусите, додека студеното време и намалената изложеност на сончеви зраци неповолно влијаат на нашиот имун систем. Особено се погодени најмладите и највозрасните. Па затоа ние денес се консултиравме со нашите стручни соработници од Центарот за биоинформатика. Во продолжение, со вас споделуваме сѐ што дознавме низ разговорот со нив. Периодов сакам да се осврнам на сезонските вирусни инфекции, што се многу чести со оглед на наглите промени на временските услови, аерозагадувањето секако не смееме да го изоставиме, така да засегнати од тие сезонски вирусни инфекции се како најмалите, односно децата, така и највозрасните. Посебно би потенцирала што тие вирусни инфекции многу брзо се пренесуваат, доколку децата одат во градинка, многу лесно ќе ги пренесат дома, доколку во семејството живеат повозрасни пациенти, кај нив секако можат вирусните инфекции да направат и поголеми компликации. За таа цел е потребно пред сѐ и да се превенира, доколку се случи инфекцијата, нормално дека треба и да се третира. Периодов, заради зачестеноста на тие вирусни инфекции, без разлика дали тоа се стомачни вируси или респираторни вируси, секако дека можат да направат многу големи проблеми, зачестени се прегледите на пациенти со вакви инфекции. Третирањето е со наша биоинформатичка терапија, со тоа што, потенцирам, подобро е да се превенира отколку да се третира. Значи, доколку луѓето сакаат да го заштитат своето здравје, доаѓаат и превентивно подготвуваме персонализирана терапија за нив, со која што би го подобриле имуниот систем за организмот да биде отпорен на овие инфекции. Доколку се случи инфекцијата, секако дека ќе биде потребно и да се третира. Со оглед на тоа дека инфекциите се многу чести во овој период од годината, направивме и една промоција на фамилиарен попуст на прегледите, за да биде достапен, нели, за пошироката популација. Прегледите во Центарот за биоинформатика не се инвазивни, за нив не се потребни никакви претходни подготовки, прегледот се прави со помош на електроди и врз основа на добиените резултати, односно сликата од скринингот, се подготвува соодветна персонализирана терапија, што е безбедна за сите возрасти, како за децата, така и за највозрасните.